Благодарам, Джабир. Да ве поздравам сите. Да изразам задоволство со што денеска имам чест да се дружам со вас. Пред било што да кажам, морам две работи да кажам. Многу пријатно сум изненаден од Джабир што ме покани од две причини. Само една сме се сретнале во животот, имавме недоразбирање и еве тој ме поканува, ме дружи, покажува како и луѓето кои не се согласуваат на моменти или трајно, не е битно, можат да се дружат, да соработуваат и да разменуваат мислења. Благодарам, Джабир. Благодарам и јас. А второто, подеднакво битно, што мојата маленкост и дозволува да е во вакво респектабилно друштво, професори, од едниот сум учел, а од другиот го следам, првиот е, мислам, господин Шкарич, вториот е Кадрију, со некои нивни искази... Колку си добил уставно право? Шеска. А е, добро, а тогаш шеската се ценеше, тогаш беше шеска да. Појака од десетка. Не од вас. Уште појака од Димитри. Да, да, значи јас сум искрен. Да. И со добар дел од некои нивни експликации се согласувам, кога се конкретни и кога толкуваат уставни норми, кога малку научно ќе почнат да експлицират за духот на уставот или не знам што, веќе се разликуваме. Тоа беше еден увод, Джабир. Чувствував потреба да го кажам. Благодарам. You're welcome. Видете вака сега. Пази, духот стварно, на уставот кружи. Да, да. Као баучот во Европа. Добро. Убаво беше. Добро, добра позитивна енергија ни даде професорот кој дојде, кој не закачни и сето така. Добро е, мислам, и мислам дека така и ќе продолжиме. Сосема во право Цивил и Джабир ги поставили овие четири актуелни прашања, не мачат, еве, размислуваме што е право, што не е право и посебно ми се бенди са името на денешниот панел, Македонија во правно и политичко лимбо. Да, доколку лимбото го сваќаме како ни ваму, ни таму или нешто измеѓу ситуација, не знаеш дали додиш лево, десно, напред, да удриш во дзите или да помениш таа препрека или додиш назад, како што некој пат не се случува во Македонија, се согласува, Македонија од 1914 година се наоѓа во некако тако правно и политичко лимбо. И сега да бидеме малку искрени и конкретни, се мачевме две години, може би нешто повеќе, од кога почна опозицијата да го бойкотира парламентот од 2014 година, но, како така, дојдовме до избори, се случија избори, мислам дека редко пример за избори без кавги, тепачки, псуења, навредување или било што, кампањите беа какви што беа, но изборниот процес беше онака како што го оценија учесниците, домашните мониторинг, странскиот мониторинг и мислам, добивме резултати, малку сме може би изненадени од резултатите, но се подотвори вратата да излеземе од политичкото лимбо. Со правното лимбо, како правник со 35 години искуство и правник кој учел од доајени, малку сум поскептичен, бидејќи тоа секојдневно се применува и грешките во правото се многу покатастрофални отколку политика, да ние мисламе дека грешките во политика да се некои катастрофални. Не. Погрешна политика ќе ја отфрлиш, ќе земеш друга политика, ама правото кога ќе ја утниш работава, дали со уставен суд, дали со обвинителство судство, малку е потешко или со специјално јавно обвинителство. Така да, мислам дека од тоа лимбо не знам кога и како ќе излеземе, но еве вака со вакви панели, со вакви паметни предлози бар досега што ги чув во најголема мера, мислам дека и од правното лимбо можеме да излеземе. Одам сега конкретно на ова. Ќе се потрудам да видам краток и конкретен. Видете, значи, кога треба да направиш некој вистински избор, најпрво треба дебело да размислиш, а додека размислуваш и одлучиш, се е можно. Ова е нареченица од еден млад господин Немо од еден филм Мистер Nobody, Мистер Никој, и е многу поучна. И сега има една законитост од еден израелец, писател, филозоф или не знам што, кој вели, секој да значи други или многу други не. Во тој контекст, ќе се изненадите, ги сваќам одлуките и на председателот на државата, и на досегашниот председател на Собранието,
Па дури и третото прашање може, ова што имаме дупликати сега, ем сме премиери, ем сме пратеници, а ова четврто имам посебен однос ком него. Добро што го поставувате, не ме бенди се што се постави на собранието, ама ќе го образложам. Значи, председателот го читал, предпоставувам. Предпоставувам, инако председател го знам 82 година, нешто покасно го знае и председател. Јас го знам, не чита. Да, да. Зошто тогаш пишувавте книги? Зошто тогаш пишувавте книги со него? Зошто пишувавте книги со него? Јас пишувам. Па тогаш да го избришем името од председателот. Тогаш не дозволувам на ваш труд да се шлепа тој. Ама готово. Ве молам, не му дозволувате така. Значи, вели, го, ево, да не читам многу, ама член 84 го определува мандатот за состав на владата на мандаторот за состав на владата на Република Македонија, а во член 90 кажува она што кажа господинот Кадрил. Ајде вака се. Може би не чита председателот, ама гледам знае прости математички операции. ВМРО има 51 пратеник, ДУИ има 10, во моментот кој преговара за влада, мандаторот со кој преговара? Со ДУИ. Со Бериги 61. До сегашната пракса кажува, тоа беа коалиција на власт, имаа мнозинство, сега малку се тенки, ја обично сум духовити велам. Дали го прашаш Ахмети, дали ќе му ги даде 10-те мандати? Не, не, дозволите. Значи, велам, тенки се ко Твиге, она првата модерна манекенка, но мнозинство има. И сега, секое друго размислување што го кажа господинот Шкарич, во помала мера господинот Кадрил, треба да се напише во книга, во стручен материјал, да се предложи на собранието, да се доразработат одредбите од овие членови од устава што ги кажа. Јас со голем респект прифаќам дека може би духот на уставот не е испочитуван. Не постои кривично дело, не е санкционирано, не постои прекршочно дело, не постои морална осуда. Ете, правничка разочараност. Колега, професор, го учил или не знам што, сега јас сум слободен. Сега јас сум слободен. Но, одредба на уставот не гледам. Не гледам дека е прекршена. Ваков резон ке имам, доколку до недела Никола Груевски и Али Ахмети не се договорат, ја верувам во нивните капацитети за преговори, еве не се договорат. Зоран Заев собери подписи од 61 до максимум од колку е 20 ако ги собери и 49 математиката кажува колку, му ги достави на председателот и го стави пред една ситуација шахмат. Дали, пошто прашање е дали ќе се даде на Зоран Заев. Имаме преседани, се рипаат партии, не им се дозволува. Може би сите заедно на неја една панел дискусија ќе кажеме, ајде одиме на нови избори. Не пишува во уставот. Затоа овие максими и законитости ви ги кажав. Се додека едно го размислуваш, треба дебело да го размислиш. Се е можно додека го тоа размислуваш. А ако ќе одлучиш еднаш, твоето да значи многу не. И тоа е законитост призната од овој, добро одработена од овој израелски филозоф. И, да завршам по тоа прашање. Да видиме председателот на што ќе се одлучи. На традицијата до сега и преседаните од Глигоров, од Трајковски и така натаму, и така натаму. Или па нешто ново ќе ни, може нешто ќе прочита помеѓу време, и нешто ново ќе ни понуди, да се стрпиме. А уставот дословце е спроведен. Бидејќи, кој досега носеше подписи кај председателот дека има мнозинство? Никој. Или па исправете ме, кажете ми, Бранко Црвенковски го... Сем во екстремните случаи, како, кога 94-та СДСМ освои големо мнозинство, кога во 2011-та или 8-та, в 2008-та, ВМРО освои големо мнозинство и немаше потреба никому да му докажува. Сега стварно сме многу изедначени и може би е добро и тие лидери да сватат малку. Народот така одлучил и има така да се однесувате, а тоа е просторот да седнат сите заедно да се договарат. Не може исклучивост, нема се беса да го прави тоа што го прави, а уште не заседнала на политичката сцена на Република Македонија, да прогласува криминалци, не сакала она да разговара и тоа. Не, не. Има да разговараш со секој што е македонец, има да разговараш и да се договараш или не, секој што народот го бирал. Толку за тоа прашање.
Джавери, помогни ми, втора беше седницала. Со двајцата мои соговорници се согласувам, духот на уставната одредба е таа, само се ја подсетувам дека постои еден друг акт, деловник на Собрание на Република Македонија. Ја одамна го немам прочитано, ама знам дека го менува, и ако некој сме онлайн овде на интернет, го има на вебсајтот, да видиме. Мислам беше член 9. Они го менуваа, кога го менуваа, не знам. Они, мислам, Собранието. Мислам во член 9 пишува, ја закажува и ја води досегашниот председател на Република Македонија. Доколку е така, можеме ние да правиме експликации и научни, и ненаучни, и експертски, и неекспертски, не е повредено. А иноко да бидам искрен, мене ми беше многу посимпатично до сегашната пракса, кога на стариот пратеник ќе му се дозволеше да ваде, па тој е една чест. Некој тамо со 70, ај да не речем 80 години го избрале, и е чест да му дадеш да направи една конституција на едно собрание. Значи, ако јас се прашувам, јас сум за ова одредба. Ама ако ја прочитаме член 9, мислам дека пишува и ја води, се јасно паѓа, сите дилеми паѓаат во вода. Моето мислење по тоа прашање е тоа. Третото прашање, ја не ги напишав, ви се извинувам. Проблем, дали имаме ситуација на извршување на двојни јавни функции, министри и пратеници? Од 91 до сега имаме така. Затоа, со моји два соговорника, жолчна дискусија водев, ја велам имаме техничка влада, тие ми велат имаме политичка влада. И ние можеме да се расправаме, мускули да покажуваме, научни, друг пат ќе ви ги кажам. Еден од нифе Халили, господинот Халили. Значи, можеме да се расправаме, мускули да покажуваме, да мудруваме и така натаму. Се согласувам. Во овој интеррегнум период, во овој правен вакуум, дури би рекол, не смее политички да действува владата на Република Македонија, предводена од премиерот Димитриев. Таа е техничка влада до изборот на нова влада во Собранието на Република Македонија. И сега, малку сум помлад, мада ја веќе во сериозни години завлегувам, да ги подседнам моите соговорници. Од 91 година, 94, 98, 2002, 2006, 2008, 2011, 2014, секој пат се наоѓавме во ваква ситуација. Зошто тогаш не истакнувавме дека ова е двовластие, дека две функции се носат и не. Тоа е еден краток период, и се надевам дека ќе биде краток, кога имаме прелевање или трансфер на власт, или прелевање на едните функции од другите функции. А да бидам искрен, оно што го рече професорот Шкарич, кога рече предлагачите требале да внимават, ја може би направил освежување на составите на кандидатските листи, ја може би направил луѓе, ќе предложам луѓе кои нема да не доведат во една ваква ситуација, да ние научниците, докажани професорите и нашите маленковски стручњаци или нестручњаци, да се ломиме овде, да кажуваме имаме до власти или така натаму. Но, јас сум поединец, ја не членувам во партија и тоа е само едно моје скромно мислење. Македонија не губи ако ова не се продолжи. Ама да не забравиме и каков ни е карактерот и табиетот. Една турска поговорка вери, на тоа македонци вена, последни им доаѓа акалот. Значи, рековме 3 месеци пред избори ќе го смениме или ќе даја оставка премиерот, стана година и кусур. Е, немој сега и ова да биде вака. И тогаш би било недоследно и мојот глас го давам заедно со уважените професори. А ако сега во овие 20 дена не избереме влада, и ако во следниот мандатар, ако му се даде во следните 20 дена не избереме, избереме, не гледам ништо лошо. Секој пат секаде е така. А инаку да, ваму е пример, ваму е избран парламентарец, ама ја ве прашувам, што работи тој како парламентарец? Ништо. Ништо не работи. Големи одлуки за државата не носи. Па колку гледам и во владата нешто не носат, едино живуркаме и технички се одржаваме. Отприлика би било тоа. Четвртото прашање. Четвртото прашање, не можам да го сватам господин што го постави, а Џабир го сваќам, да се изјасниме, да го кажеме нашиот збор. Дали имаше намера, дали немаше, дали беше инсинуација, дали нешто сакаше се покрене, мене не ми е јасно. Се преклонувам на толкувањето на господинот Шкариш, кога каже дека нема пречка, го прифаќам толкувањето на господинот Кадрију, но не можам да не додадам, да не испаднам лицемер и не докажам докрај. Ако дојде ситуација, да господинот, и да бидам искрен, сигурно ќе му се јавив на Јохан Тарчуловски, кој
Еднаш во живот го имам видено во една емисија во Македонско сонце, бевме заедно таму, дебатиравме и овој. Она, обично менам телефони кога имам вакви средби, оне кој ќе ми даде, јас му го давам телефон и го прашав. Може ли да ми кажеш, бидејќи ја немам видено пресудата, зошто си осуден? Конкретно и јасно ми рече за командна одговорност. Не сум осуден за убиство, не сум осуден за зверства. И се намерно го употребувам зборот зверство. Срам и арам, нека и биде на Република Македонија, која дозволи настаните од 2001 година, кои за едни беа недоразбирање, за други беа ограничена војна, за трети беа конфликт, каде што имаше зверства во Вејце, во Карпалак, каде што имаше разнесување со динамит на тела во онај ресторан Тетовско или не знам кај беше, каде што имаше убиство на матуранти пред кои беше животот, што дозволија само Јохан Тарчуловски, кој извршувал командна одговорност да биде процесуиран пред судот во Хат и само тој е одсуден, а да ги нема оние во линијата на командна одговорност над него. Јас од таква Македонија се срамам. Јохан Тарчуловски, може би нема се согласите со мене, е еден скромен човек и еден херој, кој на грб понесе се за Македонија, би рекол, може би, не е тежок збор, ама не ја издаде Македонија, не даде некој државни тајник кога го прашува ова, она, значи, кажа, јас постапувам како што ми беше речено, ја му верувам во тоа, не се однесе како некој друг или други што се однесува, и на свој грб ги изнесе сите овие убиства, што ги напомнам да не ги повторувам, и само тој е осуден. За мене тој може да биде парламентарец и се надевам со оно искуство негативно што го има по белосветските судови, да не речам Зандани, ќе биде позитивен во обогувањето на својата функција, ќе даде допринос во неговата соработка, особено со албанците, за да покаже дека не е она што сакат да му го стават на товар повторно или да му го околнат образот. Джабир, благодарам.